политичарите да ти глуми. Педофил. Не, не, да ти глуми. А, да ми глуми, а, па да, они, види, знаеш, они се талентирани за глума. Брат, они, кога ќе завршат политички науки, автоматски имаат и диплома за глумец. Да, али знаеш што е кај нив проблемот? Што? Многу кратко памтат, брат. А, одма забрават, сакаш да кажеш. Одма забрават. А, минат изборите, одма забрави. Да, не, не, утре, денеска го чита монологот што го е пишал, утре го забрави. Не се смеат. Значи, многу политичари, како што е филм. Страх ги е, бе. Да, страх ги е, бе. Знаат дека тука некаде се и они околу нас. Овој, кај нив е тој најголем проблем. И што забрават, а? Забрават, многу. Многу забрават. Многу забрават. Ама кога ќе му пропадне партијата на политика. И, на пример, забрава, ај, тоа е прва професионална деформација, забрава. Втора професионална деформација, на пример, пропадне му партијата и оде, на пример, кине карти универзална сала, разбираш? Пример. Е, што се работи. Да. И вика, чекај, госпожата да се отидат, пошто нема смисла, многу е рекла тоа. Фала многу на присуството. Бевте прекрасни. Овие се шпиони, ти да сега да дадат информации, брат. Разбираш, ќе се врнат. Е, не, не. На площад. На площад, а, да, на площад. И, брат, и после? Кине карта универзална. Кине карта универзална сала. А, но, пошто забрава, тоа му е првата професионална деформација, им бара карти на сите. И, на пример, дојде некој, улези си универзална сала. Дечко, карта! Дечко, плати ти преска сега, шо? Добро, ајде улези. И улава си, после па излава да си пуши цигара. Пуши цигара, добро. И па доваѓа па се. Дечко, карта! Абе, плати ти сега пред малце. Добро, улези. Не нервирај, ајде улези. И добро, па улава и трет пат, брат, доваѓа. Почна му се нешто. Да, и прави одговор. Дечко, карта! Абе, шо, човек, плати ти, шо? Добро, улези, не ме нервирај, ајде улези, не ме нервирај, па туку убијам, затворам те тука, не ме нервирај. Тоа ти е друга професионална деформација. Друга која? Ајде ти кажи. Која? Сега ќе ја видам. Друга професионална деформација, брат, значи таа првата што е. Текнува ли ти? Првата професионална деформација, многу ветуваат. Многу. Нон-стоп ветуваат. Значи, а нешто кажу, одма вети. На пример, добро утро. Да, значи, искача од зградата, комшијата добро утро му вика. Добро утро. Ќе биде, не, сѐ у реду, не секирај, ќе завршиме работа. А, у реду е, не секирај, утре, заутре, а, шо? Не секирај, ќе завршиме, уживај си, ајде, терај работа. И, на пример, ветува за детето. А, на пример, дето, тато, може ли да си тетратка да ми купиш? Не, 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 не му доаѓа детето. Он иде кај детето, му влага у салата, му вика: „Не секирај, ти ветувам дека утре“, сега овие со рокови, модерните, нели, што се со рокови, „ќе ти купам тетратка утре, најкасно задутре.“ До 4 сата. До 4 сата, све си е со рок. Или, на пример, на жена му. А, на жена му, тоа е најјако. На жена му кој ветува нешто. Еве, на пример, јас сум жена, викам: „Ќе имаме ли секс вечер, злато?“ Ти ветувам дека ќе имаме секс вечерва. Дека ако треба два секса ќе имаме, проследени со неколку оргазми. И ако треба, ветувам дека нема да свршам предвремено од ветеното. А ако свршам, да умрем или загинам за Македонија. Ајде, тие. Ама знаеш ли шо? Мене знаеш шо највише ме нервира? Шо? Шо сите глумат, бе, брат. Многу глумат. Многу глумци. Слушам сега универзална сала, имало нешто стендап, чекајќи министерот. Бог да чуе. Бог да чуе, да, нешто. Лажат ги луѓето тука, зимат и по 250 денари. Ше! Бог да чуе. Сите глумат. Знаеш дека и тука има глумци? Еј, има ли? Има еден куп глумци тука. А, сакаш да видиме дали некој глуми? Е, на пример, него, ево. О, знаем, он е роден глумец. Роден глумец. Брат, јеби га се, шо да правиме? Е, брат, тебе те најдеме сега, шо да правиме? Ама не, не за друго. Пошто планиравме тоа столче и сега... Пошто тај чичкото строго некако не гледа. Знаеш како ме гледа, брат? Демек, немој мене да си... А бркови нешто. Не, бради. А, бради. Него финтата е што као да дошол на трагедија, бе, брат. Комедија, бе, па, тоа е трагедија ова што го збориме, нема везе. Него... Е, брат, имаш ли го ова проверено на жената? Имаш ли глумено на жена ти некад у животот, било кога? Има. А, искрен човек, искрен човек. Абе, не искрен човек. Дај му рака, па баци го човекот. Браво, браво. Па баци го човекот. Имаш ли го ова проверено? Сега, колега, ајде, молим те, глуми ти. Еве, јас сум ти сега. Да, имаш ли го ова проверено на жена ти, на пример, дојдеш ти вечерта у 4:30 сато, 4:45, разбираш ли? Сабајле, сабајле. Си дојдеш сабајлето и, ајде, колега, улези. Колку? 4:55? 4:55, ајде, улези. Ајде, молим. Сабајле. Сабајле, сабајле, ајде. Чекај, чекај, да, мај, така ли се улава у 4:30 сато? Ајде. Е, ништо не ми се гледа, не може да погодам врата, дека, чека да видам, чека клуч да го најдам. Клуч, ово клуч, еј, клуч, некој дома го, извини, чека. Дека е клуч, е, клуч. Е, ја го клуч на најсигурното место. Чека да видам, да прочитам горе, дали е мојот, не може да читам, не ми се чита, овде. И чека да, да улезе ли? Улезе ли, колега? Де фали убаво? Надваш ли убаво? Е, улези, улезе ли? Добро е. Значи, тај клуче. Добро. Е, сега. О, седи си, седи си, слободно, да, слободно. И улезе, затвори, извади клуче од позади. Абе, некој ќе ти дојде, ќе ти ограбе. Земи си клуче. Ете. Ете, и оди се, не, ќе ја затвора врата, а ќе нема ми врата, ќе. И он пази на мачето. Згази го мачето да. Мачо! Мачо! Чека си, бе! Остави го мачето, тере, глуми, глуми. Ајде, глум, добро. Глуми. И онда река: Мачо, дека си? Абе, остави. Дека ми е жената се. Е, натака, право, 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 право. И ми е масата, масата од дневната. Пази ја масата од дневната. Нова ви, нова ми е масата. Пази, еј, со, Мачо, дека. Ама остави го мачето, да го ебам мачето, да го ебам. Е, е, да, не го мачето. Оди таму, кажа. Да видам дали е моето. Па сега ти треба тука човекот ме да чека. Побрзо не може, треба да оди и он дома да. Абе, да знам дали е моето маче, си го згрешил. Жеби вечер и он да заглави до 4:30 сата, не знам. Ако е мачо, не пасу мајката, не е мојата куќа. Оди напред, бе, добре, не. Абе, има маче, ја го знам. Оди натака, нека мачето. Ој, избра, заебани, мене збуни се. Е, ево мачето на тие. Оди таму, брат, ајде. И одеш, отвараш врата, взимаш полека да не крцне ништо, пази, отвора. Пази да не крцне. Ќе ја разбудиш. Па пази да треба, полека. Оди, ајде. Ајде, улези, улезе ли? Затвори ја вратата да не промаја, да не промаја. Добро, ајде, оди сега накај креветот. Полека, бе, абе, полека, не ќе ја разбудиш жената. Не од таа, ај, де види дали е, ова, диши ли, де види дали диши. Хрче у пичку, мате. Не од таа страна, од другата страна, од грешка страна проверуваш. А па продавото гајта. Хрче у пичку, мате. Оди, оди, полека. Ај сега, седни, ама соблечи панталоните полека. Пази на каишот да не тропне, полека, молим те. Е, ама каиш да те глупио. Дај бе тие продуцентите, дај ти му еден каиш, бе, ево. Дај еден каиш, бе, брат, имаше каиш. Е, не разбрав, човек. Ајде, да ти имам да завршиме со вицот. Не може беше. Оди се тука. Е, викај то. Спиеш ли? Абе, не аплодирате, спие, не може. Абе, не, не, не. Што се нервирам, бе? Многу си смешен. Тишина, бе. Добро. И полека. Чекај да улезам у лико. Улези, ајде, лико. Полека, спушти ги панталоните и седни. И крцне. И у тај момент крцне и жена му се разбуди и му вика: „Мажо, дека ќе одеш?“ Ти по реп ќе одам.